Здраво и добре дојдовте во уште едно видео на каналот Ти можеш. Во денешното видео тема ќе биде не ме разбираат другите, како да ме разберат другите, зошто не ме разбираат другите и така натаму. Меѓутоа, темата нема да бидат другите, туку како и секогаш во моите видеа, во моите текстови, во моите размисли, темата ќе биде јас, односно ние и нашите размислувања во однос на другите и нашата потреба да бидеме разбрани и да ги донесуваме нашите одлуки и да ги правиме нашите планови, постапки поврзани со тоа што ќе кажат, како ќе мислат, како ќе ме разберат другите. Уште еднаш на почетокот да кажам дека не зборуваме за другите и за тоа како тие ќе разберат нешто што ние зборуваме и правиме, туку за нашата потреба и мислата која ни поминува низ главата, како ќе ме разберат другите, дали ќе ме разберат другите. Зошто ние имаме потреба да размислуваме за тоа како ќе бидеме разбрани. Дали ние можеме да влијаеме на тоа како ќе не разберат другите. Дали, доколку не наидеме на разбирање, би го направиле пак истото што го правиме, или би се откажале и би чекале да наидеме на разбирање, на поддршка и така натаму. Кога зборуваме за другите, најчесто зборуваме за себе. Кога зборуваме за тоа дали ќе не разберат другите, ние зборуваме за својата потреба да бидеме разбрани. И тоа е апсолутно во ред, и тоа е човечки, сите ние имаме потреба да бидеме разбрани и баш би било убаво за нас и она што ние планираме и го правиме, да бидеме разбрани од другите, од најблиските, од околината, затоа што на тој начин веројатноста е поголема да ја добиеме и нивната поддршка. Меѓутоа, тоа не е секогаш случај и прашањето овде е, а што ако не бидеме разбрани? Дали тогаш ќе се откажеме од своите идеи, од своите планови и од своите намери кои што ги имаме? Ако е така, тогаш треба да поработиме на својата самодоверба, да провериме дали ние навистина, сигурно, од срце, го сакаме да го правиме тоа што планираме и што ни е важно дали ќе го разберат другите. И ако не е така, тогаш да се посветиме на себе си и да откриеме што треба да промениме, што треба да направиме, за да бидеме посигурни во тоа што сакаме да го направиме, или ако откриеме дека не сакаме да го правиме, дека не е тоа, тогаш да истражуваме во себе си и да откриеме што навистина ние сакаме. И дали кога ќе го пронајдеме тоа што навистина го сакаме, ќе ни биде важно толку многу да не разберат другите. Јас многу пати во животот за многу мои идеи не сум била разбрана, не сум била целосно разбрана, или пак јас така сум мислела дека луѓето не ме разбираат доволно затоа што не сум ја добила поддршката која што сум ја очекувала. Но тоа не значи дека другите не ме разбирале, а и кога не ме разбирале, во ред е, затоа што едноставно имале други уверувања, други ставови, друг начин на живот, фокусот им бил на други работи и едноставно не сакале, не можеле да разберат и тоа е во ред. Во животот многу пати сме направили и ќе направиме работи кои другите нема да ги разбираат. Едноставно е невозможно се што ќе направиме да биде разбрано, поддржано и прифатено, дури и од нашите најблиски. Ако ние се гледаме во улога на друг за некого, и ние не сме биле секогаш полни со разбирање, и ние не сме можеле секогаш да ги разбереме и поддржиме другите, и ние многу пати сме биле во ситуација кога сме викале разбирам, не со некаква лоша мисла или лоша намера, затоа што навистина сме мислеле дека разбираме, меѓутоа по одреден период или во некоја друга ситуација која произлегла од таа, едноставно сме сфатиле дека иако така сме кажале, не сме разбрале доволно, не сме разбрале целосно, не сме разбрале со срце, не сме разбрале со целото свое битие. Иако сме имале желба да ги разбериме луѓето кои ни се блиски и кои ни значат. Се до тогаш, додека нашите постапки, планови, работите кои сакаме да ги правиме, зависат од разбирањето на другите, се до тогаш постои нешто што ние доволно не го разбираме за себе си.
постојат нашите очекувања, постои нешто што ќе не спречи доколку ние не бидеме разбрани, а не можеме да бидеме секогаш. Другите нема да бидат дел во тоа што го правиме најчесто. Убаво е да можеме да им оставиме простор, место, време и тие да може да го вложат тоа во она што ние го правиме. Меѓутоа најчесто нема ни да бидат дел од сето тоа, затоа што имаат своји животи. Ако се тоа е така, зошто е битно нивното разбирање? Зошто ние немаме сили, волја, желба, способност, умешност, што и да ги разбериме дека тие не разбираат. Се додека ние нема да разбереме некој кој што не разбира, ние сме исти, не сме поразлични од него. И не може да очекуваме луѓето да не разбираат ако ние немаме целосно, големо, широко разбирање. Тогаш ќе можеме да разбереме дека сите луѓе не може да не разберат, дека сите луѓе нема да не разберат и ќе продолжиме со она што сме го намислиле, зацртале, испланирале, со она што сакаме да го правиме, независно дали ќе го добиеме разбирањето кое што го очекуваме или не. И многу пати ќе се изненадиме дека луѓето можеби не обрнуваат толку многу внимание, понекогаш можеби и кажале нешто, дале некоја забелешка, која што ние сме сфатиле како нешто што треба да не саботира, да не закочи, како нивно недоволно внимание, како можеби недостигна љубов, а едноставно тие го кажале тоа што го мислеле без никаква намера, без никаква задна мисла, но тоа се залепило во некои наши недоработени сеќавања од минатото, можеби ситуации кои што не подсетиле на таа во која сме и ние едноставно сме се почувствувале неразбрани и сме го сфатиле тоа премногу лично. Моите идеи, како што споменав, да речеме, поврзани со театарот и мојот интерес, мојата љубов, мојата работа во театарот, многу ретко во околината од моите најблиски, пријателите, била разбирана и поддржувана онака како јас што сум очекувала. Кога јас ќе ги ставам своите очекувања настрана, тогаш сум имала можност да видам дека да, јас сум била и поддржана и разбрана преку нивниот интерес за она ја што го работам. На крајот на краиштата не може секој да сака театар како што сум сакала јас, затоа што јас исто така не сум ги сакала толку посветено работите кои што ги сакале тие. Јас не сум можела да разберам како тие може да посветат толку време или да изгубат време за нешто што мене воопшто не ме интересира и на истиот начин можеби и тие не разбирале како јас можам да посветам толку време, толку енергија за нешто што можеби нив им изгледало и неважно, а мене ми било љубов, голема љубов во животот. Во еден период во животот, кога мене ми беше особено важно, јас не ја добив таа поддршка. И нормално дека бев и гневна, и лута, и немав разбирање. И ми требаа години за да разберам дека тие што не разбрале, едноставно нити ја чувствувале таа љубов, нити им бил близок театарот, нити сметале дека тоа во животот ќе ми донесе финансии, можеби се плашеле за мојата безбедност, можеби верувале во сите муабети што постоеле и постојат се уште за луѓето кои се занимаваат со не само со театар, туку и со другите уметности. Едноставно не биле дел од тоа, не го живееле, не знаеле, колективната приказна некако преовладала во нивните одлуки над нивната љубов и капацитетот за разбирање. И тоа е така како што е. Но, дали тоа мене ми влијаело и ме премислило да јас се откажам од театарот и да престанам да се занимавам со тоа што ми била најголема љубов, тоа не е нивна работа. Тоа не е нивни проблем. Тоа се мои одлуки со кои јас се носам, треба да живеам, исто како што ќе биде моја одлука и тогаш кога повторно ќе му се вратам, било моја одлука и тогаш кога повторно сум се враќала, иако разбирањето горе-долу било исто секогаш, а нормално од различни луѓе различно, меѓутоа генерално тоа моја љубов и таа моја преданост, таа моја
žrtva, potrošeno vreme, energija, što i da je bilo razbrano samo od onih ljudi koji isto така čustvovali ogromna ljubav kon teataroti, koji isto така bili podgotveni da go žrtvovat, odnosno da go vložat svoje to vreme i svoja ta energija ponekogaš duri i bez finansijski nadomestok. A to ne može da se očekuje da bude razbrano od sita. A ja sam očekuvala. Osobeno ako imate nekoja golema ljubav, nekoja pasija, nekoja želba koja nosite od minatoto. Nemojte da trošite vreme, nemojte da očekujete sita da ve razberat, nemojte da očekujete da ve podržat. Poglednete podobro, može bi ljudje i ve razbirat i ve podržuvat ono koliko što znat i umet. No ako to vi predstavува prečka ona što sakate da go napravite, togaš proverete da li na vistina sakate da go napravite ili pozadi toga se krijat nekoj drugi interesi, nekoj drugi potrebi. Ako nešto na vistina doaѓа od srceta, iako može da bide razgovarano, opravdano, isplanirano od umot, ako vi со celo to svoje bitije znate дека nešto go sakate i nešto za vas vredi da go napravite, najčesto ќе го направите тоа, дури и кога не ве разбираат другите. И за крај, да не заборавиме, и ние сме во улога на некои други кои во животот многу пати намерно или ненамерно нема да разберат некого. Затоа да работиме повеќе на своето разбирање на другите луѓе, да делуваме од љубов, од добра мисла и да си ги остваруваме соништата и плановите, колку што знаеме и умееме да се подржуваме едни со други и да можеме да го зголемиме квалитетот и убавината на нашите животи. Јас ви посакувам се најубаво и ви посакувам големо разбирање и вас кон другите и од другите кон вас. Се гледаме во некое друго видео со некоја нова тема.